премиерот Ковачевски беше заменик министер за финансии. Тој беше човекот кој што заедно со господинот Фатмир Бесими, актуелниот министер за финансии, го подготвуваа буџетот за 2022 година. Тој беше човекот, рака на срце, кој што беше ден и ноќ во собранието и го бранеше буџетот. Тогаш велеше дека во услови кога имаме, тогаш имавме 4 кризни состојби. Оваа влада е многу одговорна и во овој буџет гарантира владата, во име на цела влада, дека нема непродуктивни трошоци. Ние излегувавме, значи емпериски, еве ги непродуктивните трошоци, не, нема непродуктивни трошоци. После 3 месеци дава изјава со новиот ребаланс на буџет, владата ќе се откаже од 200 милиони евра непродуктивни трошоци. Кога лажел, тогаш или сега?